текот на седницата можно е да се даде предлог за измени во редоследот и тој предлог се става на гласање без расправа. Денеска, како и предходните денови, Велјановски одбива да се исполни својата задача. Благодарам, да ја стави на дневен ред. И на крај, имаме блокирана држава, луѓе. Имаме еден обид за насилно и неделовничко однесување во собранието од оние кои што 3 години не учат на демократија и на слобода на говор и на пресумпција на невиност, денес, само затоа што имаат ограничен временски рок, кога треба господинот Заев да го испорача она што го ветил и тоа што го кажа господинот Адеми, цената која што треба да се плати, и сега деловникот треба да ја плати цената за неговата политичка амбиција,